За разлика од претходно, кога најголемиот дел од порадувањата се вршеа по природен пат, последниве години расте бројот на раѓања со царски рез. Статистиката на гинеколошко-акушерското одделение во Гостиварската болница покажува дека околу 40% од жените родилки бебињата ги донесуваат на свет со царски рез. Лекарите оценуваат дека тоа е прилично висок процент, но нагласуваат дека ваквиот тренд постои и во останатите градови во Македонија. И глобално расте бројот на жени кои се породуваат со царски рез. Страв и паника од спонтано породување особено имаат првородките. Одбиваат да соработуваат и да ги следат советите на лекарите, поради што раѓањето завршува во операциона сала. Пациентките психички не се подготвени за нормално раѓање, за спонтано породување, па кога доаѓаат кај нас, некои пак ги фаќаат паника, пак не соработуваат со персоналот и сме принудени да одиме на царски рез. Бројката се движи некаде 40% со царски рез, 60% со спонтани породувања. Лекарите не можат точно да ги детектираат причините за зголемувањето на раѓањата со операција. На одделението имале различни примери, но бележат дека главно младите родилки сами бараат породувањето да се изврши со царски рез. Стручњаците предупредуваат дека тоа е сериозна акушерска операција која има и свои ризици. Затоа трудниците не треба да се водат по своите желби и стравови, туку по реалните потреби. Не би можел да кажам дека нормалното раѓање може да се споредува со еден царски рез. Секое отварање на стомакот си носи после своите последици. Нормалното раѓање е една од најдобрите можни интервенции и некогаш пак може и да имаме пропуск од наша страна заради тоа што пациентката не соработува и одиме на царски рез. Некогаш е силната желба на самата пациентка, не прифаќа никако да се породи нормално. Дали таа не е подготвена психички, дали е уплашена, дали што се случува, тоа е веќе друга работа, но никако да го намалиме бројот на царските резови. Анализите на Фондот за здравство покажуваат дека царскиот рез е најчестата хируршка интервенција во болничките установи во Македонија.